Јас би одвоила еден од последните случаи што ги имав како новинар. Имаше едно тројно убиство во Дебар, девојче, односно ги уби своите родители и малолетната сестра. И сите избрзавме со некои верзии или теории кои би биле мотивите, бидејќи стварно се работеше за едно убиство кое што рази многу интерес во државата и можеби и од тоа ние истрчавме и да ги најдеме мотивите. Имаше разни теории од тоа дека соработувала со италијанска мафија, до тоа дека сакала да придобие од осигурувањето кое што би го добила во форма на пари откако би починале родителите и куп други теории кои што на незиното семејство сигурно и причинале многу штета бидејќи на некој начин се оцрнува нивното име независно од тоа што незиното потесно семејство на блерта по цеста на девојчето кое што ги уби родителите наводно таа веќе беше почината, не беше во живот, но другите околу сигурно биле се чувствувале лошо кога ги слушале овие теории, но сите почнавме еден преку друг како да копираме мотиви, а до ден денес не се откри вистинскиот мотив, дури и после истрагата на обвинителството и по пресудата се уште нема и тоа ми даде до знаење дека ако обвинителството не успеало мотивите да ги открие како јас би успеала да ги откриам мотивите кои што се патем субјективни и тие треба да ги каже само блерта по цеста односно девојчето кое што се гонеше за тоа убиство. Но јас би одвоила и еден дел на начинот на известување, сензационалистички начин на известување во текот на целата наша работа. Може да кажам дека некогаш несвесно, а некогаш и свесно сум известувала сензационалистички, особено за меѓуетнички теми, бидејќи нашата публика повеќе реагира на таков вид на теми и верувам дека не е тоа добар начин на известување и верувам дека и едното и другото, и избрзувањето со фактите, но и сензационалистичкиот пристап не се добри ни за новинарството, но и ниту за правичното известување кон граѓаните на државата.